Добредојдовте во Зебра. Дебатата која почна со одлуката на Уставниот суд дека отворениот регистар за осудени педофили е нарушување на нивните човекови права и натаму останува интензивна, особено од кога дел од јавноста го постави прашањето чии права се поважни, дали на децата или на сторителите. Токму затоа и денеска ја продолжуваме оваа дебата, ја продолжуваме оваа тема во која прашуваме дали граѓаните треба да имаат константен увид во отворениот регистар за тоа кои се осудените педофили и дали можеби живеат во нивната околина, или задираме во прекршувањето на човековите права, особено на правото на приватност. Во студиото на Зебра со нас, како учесници во дебатата, се господинот Душко Миновски, претседател на Државната комисија за заштита од дискриминација, и господинот Драги Змијанац, претседател на првата детска амбасада Меѓаш. Добре дојдовте. Добре дојдовте. Господине Змијанац, дали еден целосно отворен регистар на осудениците за педофилија ќе помогне за поголема заштита на децата? Дали Меѓаши се согласува со една ваква мерка? Делумно. Зошто? Еве, една недела има силување, родово скренавање во Кочани, Штип, четири девојчиња во Карпош. Значи, ако Централниот регистар бил гаранција како превентивна мерка дека нема да се повторува родово скренавањето, сексуалната злоупотреба и педофилијата, би вродил со плод. Тоа е едното гледање. Второто гледање е, мислам дека се направи малку замена на тези. Не верувам ја дека уставните судии се грижат за приватноста, интегритетот и човековите права на педофилите, туку треба да се тргне од заштита на интегритетот и личноста на детето жртва на сексуална злоупотреба, и од тој аспект можеби треба да се размислува и за ограничен пристап на Централниот регистар, како една од мерките со кои ние се согласуваме. Целосен увид треба да имаат сите државни институции кои работат со деца, а граѓаните по одредени околности на нивно барање, основен сомнеж дека можеби во соседството живее педофил, Министерството за внатрешни работи треба да му даде увид, се со цел превентивни мерки за да си го заштити детето, но треба да знае граѓанинот дека доколку превземе одредени активности против тој педофил и ја земе правдата во свои раце и едноставно превземе активности кои можеби утре ќе го доведат него и неговото семејство да одговара за тоа сторено дело, е опасност да граѓаните превземат правдата во свои раце. Мислам дека комбиниран начин на централен регистар со хемиска кастрација и носење на електронски алки, односно следење на педофилот каде се движи, затоа што се покажа многу случаеви на педофилија и во градинки, и во основни училишта, и во спортски клубови, и во црквата, и католичка и православна, и мислам дека на тој начин полицијата и центрите социјална работа треба да имаат навистина увид каде се движи педофилот, а медикаментната терапија треба да му помогне психичкото растројство да го контролира нагонот и либидото педофилот, за да не се повтори делото. Во спротивно, ако се повтори делото, ако откажат сите овие превентивни мерки, ставот на првата детска амбасада во светот Меѓаш е јасен. Доживотна казна за секој рецидивист или целосна изолација, затвор, болница. По ваквата одлука на Уставниот суд, што им останува на родителите како некој вид на заштита и грижа за своите деца од педофили, значи, но и од оние кои што го повторуваат, кои што се осудени, кои што живеат во нивна близина. Само да напоменам дека во првиот дел од оваа емисија нашиот колега Наум кажа дека кога тој го отворил и го проверил регистарот, во своето соседство открил, значи, дека еден од неговите соседи е осуден педофил, вели: „Јас нема да направам ништо, но секој пат кога ќе го видам во близина на градинка, на училиште, на игралиште, ми се вклучува алармот.“ Така да, проблемот е многу комплексен. Јас најмалку имам намера овдека сега да бранам одлуката на Уставниот суд, тама работа. Меѓутоа, значи, мора да се гледа системски на целата ситуација. Да, овдека примарна и државата има примарна задача да ги заштити најневините, оние што, нели, самите по себе не може да ангажираат, да знаат да постапат, нема доволно социјална и емоционална зрелост. Не може да ангажираат адвокат да ги заштити, нели, на време да се јават кај мама, кај тато и така натаму. И затоа сите сили се насочени и концентрирани кон децата. Меѓутоа, кога расправа Уставен суд, треба да го гледа проблемот комплексно. нели? Во тој случај имаме ситуации на најбрутални убиства и така натаму, па луѓето, нели, кражби, разбојништва од најтежок вид и така натаму, па луѓето добиваат одредена затворска казна, излагаат после тоа и се фактички рехабилитирани. Значи, не е едноставен проблемот, многу е тежок. Она што би сакал да го напоменам е дека сигурно дека од кога влеговме во новиот систем, нели, кога предовме од едно уредување во друго уредување, наеднаш кога да почна нешто да се случува и кога да се заразевме од педофилија. Нема врска. Тоа било порано. И тоа порано имало табу, имало култура, традиција, каде што, нели, се остануваат во семејството, ќути ќерко, ќути снао и така натаму, не смее да се слуша, да се каже, што било драматично потешко. Сега бар говориме и се соочуваме со најфрапантни ситуации, значи, добро кажа господин Змијанац, имаме зголемување на казните, рецидивист повторно прави, значи, многу е комплексен проблемот, дефинитивно, како и за дискриминацијата, така како, нели, специфичен облик на повредување на човекови право, така и по однос на педофилијата, разни земји во светот прават разни обиди. Има Универзална декларација за човекови права, 48 година, Обединетите нации, таа е постулат за сите останати понатаму носени декларации и така натаму, нели, закони, во која што вика дека ние сите се раѓаме со дигнитет и права, слобода и права. Сите на оваа земјска кугла, меѓутоа знаеме дека има многу прекршување на тие права по разни основи. Е, сега, многу е комплексно прашањето. Од една страна, Уставен суд пресудил така, меѓутоа, единствено што превагнува на тасот на тежината, да речеме, кон оваа ситуација на Министерството со регистарот, дека можеби е премалце што го вика Змијанац, можеби треба и други драматични ситуации да покренуваме, не се драматични, него посериозни, останува на тоа дека на вистина бар правиме почетен обид. Еве, сега имаме измена на законот за регистарот за педофили, значи имаме вметнување на уште две мерки кои што не биле претходно. Имаме посочување дека тоа ќе биде Заводот за социјални дејности, централна институција каде што ќе се фокусираат, нели, сите анализи ќе доаѓаат и сите осудени за овој чин. И она што е важно дека наместо МВР, значи по одреден период кој ќе излезе оној што го направил делото, дека ќе треба на одреден период да се јавува, нема да биде МВР, туку ќе бидат центрите за социјална работа кои што се, нели, по закон за семејство, органи. Прават следењето? Да, да. Мислам дека фали на децата дополнително образование и вештини за самопревенција. И охрабрување за да го Прво треба да се знае дека секое премолчување значи соучесништво и на возрасните и на децата. Второ, мислам дека многу малку се работи со децата на правото на приватност. Што е лош допир, што е добар допир, како детето треба да биде воспитувано, да кажува кога некој го вознемирува сексуално, родителите треба да знаат кога детето се повлекува, што му се случува, родителите треба да бидат сигурни дека детето колку што е помало, толку помалку шанси има да лаже за тоа што му се случило. Никако не смее детето жртва да биде на сведочење еднаш, два пати, три пати во центарот, во полиција и така натаму. Затоа се залагаме за тие специјални скрин соби, каде што цел тим ќе биде и ќе се во еден видеозапис ќе се документира. Никако не смее на инсистирање на одбраната, таткото родоскрнавувач да се соочи со ќерката која ја подведувал на орален секс и која кога ја вратиле назад во еден град, да не го споменувам, од Западна Македонија, бидејќи Центарот за социјална работа нема згрижувачко семејство за деца жртви на сексуална злоупотреба, девојчето било вратено, мајката и чичкото извршиле притисок и девојчето ја сменило изјавата. Да не била учителката од тоа училиште и првичната изјава, тоа девојче, тој осуден педофил, односно родоскрнавач, немаше да биде осуден. Значи, немаме ни капацитети за згрижување на децата жртви. Без прифатилиште за деца жртви на сексуална злоупотреба, каде што првите 48 часа, кои се клучни, да бидат отргнати, згрижени, да се почне процес на ресоцијализација, рехабилитација, ќе имаме проблем ако децата ги враќаме во местото на злосторот, местото, куќата на ужасот, таму каде што детето било силувано. Случајот со таткото право на видување, со поранешниот воен ветеран Сашо. Центарот за социјална работа дава право на видување на татко кој обавува тешки кривични кражби, кој неговата вонбрачна сопруга тера на проституција, тој го замолува центарот да бидат двете девојчиња згрижени во Љубанци. Центарот по најдобар интерес на детето одлучува да се гледа со таткото, таткото со неговиот другар ги силува 6-годишното девојче и 8-годишното девојче. Некој сносеше одговорност за таа постапка во центарот? Никој. Од Министерство за труд и социјална политика? Никој. За после тоа да се случи таткото од Велес, кој ги силуваше 1 година, 4 години и 6 години. А уште пострашно е, судот не можеше да досуди поголема казна од 15 години, затоа што ги третира како едно кривично дело. Не секое дете по едно кривично дело да досудат 45 години, туку 15 години. Јавниот обвинител има врзани раце, бидејќи така ги третираат едно кривично дело, независно колку деца се жртви. Има ли капацитет во центрите да работат на терен со овие деца, но и со семејствата? Ние збориме постфестум ситуација од кога ќе се случи и така натаму. Во основа, она што би сакал да го кажам е дека треба на превенција да се работи, на подигнување на свесноста. Тука се сложуваме. Има различни пристапи кога се третираат деца, возраст и така натаму. Ако идете англискиот модел, значи, таа душа е повредена детска душа и тоа трае. Најтешка травма од сите травми кои може да му се случи. Се сложам, змијанац, во ред е, во тренд си сега, пратиш и така натаму, ама само пратите и толку. Што вие сте направиле, после тоа ќе збориме за тоа. Значи, има пристап каде што вика дека тоа најголемо злодело што се случило, инцест и така натаму, мора да излезе од тие актери. Значи, тоа е пристапи се. Италијански модел, белградски, хрватски, тоа ќе видиме. Меѓутоа, тоа се, кога ќе се случи. Што правиме? Фокусот пред се треба да го ставиме конкретно на министерство, да, центрите за социјална работа со превенција и така натаму. Сигурно дека нема да идеме од врата на врата, не да прашаме дали некој случајно препознаваме дека е педофил, туку она што го рече Змијанац, да, во предучилишната установи, што е многу важна едукација, веќе конечно се наметнува прашањето за формирање на така наречени училишта за родители. И тоа не само за родители кои што во дадена ситуација имаат одредени конфликти и проблеми, затоа што сите ги имаме, негде вешто ги прикријаме и живееме така, негде различни сме сите. Меѓутоа, имаме многу луѓе што не знаат да бидат родители. Они требале да примат емоција на времето, затоа не се криви генерално. За да знае што значи ако детето му е тажно, весело или тажно, нервозно, дека треба да му се придружи, да го гуше. Немаме време. Ќе оставиме 10, 15 евра, да е по некој динар и така натаму, сме испрале совеста. Значи, некои луѓе добиваат ради природата и дај Боже да добиваат деца, не знаат да бидат родители. Нашиот педофил овдека во Македонија, за разлика од она што значи во Европа и во светот, се има разлики. Таму збориме за високоинтелектуални личности, така натаму, со оние професии, нели, музичари, професори по физичко, овдека збориме за лица кои, широк е дијапазонот, преми на возраст, од 20 до 45 до 50 и така натаму. Значи, нема ни тука некоја ситуација. Имаме ситуација дека најчесто од руралните средини, лица кои што во својот живот, значи, не успееле да се структурираат како зрели личности, кои што имаат некој дефицит во тоа, нереализираност и така натаму, се најмногу често осамени. Значи, први посегнуваат, а сепак дека стои дека ова се познати и така натаму, најчесто се знае дека најчесто се од машки пол, има и ретко и жени, и дека се 10 до 12 годишни девојчињата први, меѓутоа и машките жртви. Значи, тоа се општите показатели, сега што треба, значи, еден системски период, отварање на училишта за родители, во кои што сигурно сериозна тема ќе биде и оваа, која е горлива, сериозен е проблемот, дефинитивно не може да кажеме не, меѓутоа правиме обиди максимална како министерство. Добро е што имаме граѓански сектор, како што, затоа што во сите дејности немаме сериозен одговорен, значи, граѓански сектор како што е Меѓеши, господин Драген Зимијанац, во тој дел, значи, имаме продолжена рака во тој дел, меѓутоа тоа не значи дека само една институција треба да се шири процесот, затоа што на секое ниво, во секоја локална самоуправа мораме да го анимираме проблемот. Не Меѓеши продолжена рака, туку нашата агенда сега е владина агенда и ние се радуваме кога ќе го наметнеме на топ проблемот и владата ќе, како извршна власт, треба да го спроведе. Ама не можам да сватам кога државата не разрешува некои многу видливи проблеми каде што можеби и потајно зад скрива некој насилник, како случај со девојчето и сукалото село Лабуниште. Што туку сакам да Јас сакам да бидам многу прецизен. Кога тој гинеколог кажал дека на тоа девојче има отсуство на хименална мембрана, а не кажал како настанала повредата, дека е невозможно девојчето во 22:45 да се качи, да исклучи сијалица и да се надене на сукало. И кога од јавен обвинител добиваме дека нема сексуална злоупотреба, Центар за социјална нема, полиција нема, а двајца форензичари велат дека и има, и тоа во две различни периоди настаната, и кога новинарката од Фокус Мирослава Симоновска се обидува 29 до 31 јануари да добие запис што се случувало во МВР Охрид и вела дека нема пристап на податоци од јавен карактер затоа што може да се доведе безбедноста, интегритетот и суверенитетот на Република Македонија под прашање, ние навистина сме сериозни дека можеби во такви случаеви и не може јавноста да дознае вистината како може Македонија да е прва земја во светот кај што девојче ќе се надене на сукало и ќе изгуби невиност. Значи, тука не застануваме. Верувајте, овој случај мора да продолжи понатаму заради опасност евентуална, значи не тврдам, не само да се повтори, него опасност од можност и од трговија со деца и луѓе. Значи, тоа е крај каде што не се знае како настанала таа повреда. Можеби не било сексуална злоупотреба, можеби била намерна повреда од некое возрастно лице. Но мене ме загрижува што секретарката која го пријави случајот, Сенада Бешкими, после објавување во јавноста имаше голем притисок и се повлече. А тоа беше многу позитивен пример каде што институција, човек од институција дојавува случај. Но, а мајката на видео записот, само уште ова ќе го кажам, кога говори дали вие го подведувате детето, таа ја наведнува главата и кажува: „Ја не би го давала детето за 50 или 100 евра.“ Значи, она оперира дури и со одредени суми. И зошто таа иста мајка веднаш после тој случај се иселува од тоа село? И каде е сега тоа девојче? Што се случило со тоа девојче? Дали можеби имало нешто што ние не го знаеме, а заслужуваме да го дознаеме како јавност? Зошто вакви кардинални пропусти во процедурата или каде грешат институциите? Ваму Центарот за социјална работа не може да има осознание дали некој е злоставуван, насилуван и така натаму, тоа си имаат, нели, форензичари и така натаму кои утврдуваат. Центарот е надлежен да му пружи заштита, особено на детето или на возрасниот, ако не е во состојба самиот да се грижи за себе. Значи, тоа ни е превъсходна улогата. Ја би рекол, како и во органите на МВР, и во здравство, и во образование, и во сигурно труд и социјала имаме професионални и непрофесионални лица. Меѓутоа помина веќе времето на од овој тип на, значи, на заташкување. Веќе имаме институции кои што е мојата комисија за, мојата, се извинувам, значи, Комисијата за заштита од дискриминација, Народниот правобранител, со кој што имаме изворена соработка, Хелсиншки комитет и така натаму, значи мора да се анимираат случаевите, да се знае точно и да се преземат консеквенции кон тие лица. Значи има шанса ова да добие завршница. Па да, не може, едноставно оние претходни случаи што ги спомнав. Помина веќе времето од бившиот систем кога можеше. Сега веќе во овој степен на, значи, на цивилизациски односи, на демократија и плурализам и така натаму, веќе не смее такво нешто да се случува. Меѓутоа, да не остане, да кажам, во центрите за социјална работа секојдневно, значи ние сме чувствително општество. Овој транзиционен период навистина многу тешко го поминавме и верувајте ми, колегите, не сите, секоја чест на професионалните и така натаму, и ја одиграа најголемата амортизирачка ситуација. Значи, вие, еден огромен број на луѓе останаа на улица, значи, мажите посебно беа доминантни во смисла на како економски столбови, па изгубија таа доминација, па најнаш дојдоа дома, па не можеа да се снајдат, па настанаа конфликти во секаков размер. Центрите за социјална работа, значи, веќе би ви кажал многу позитивни примери кај што успеале. Меѓутоа, ова со Љубанци случајот, знаете, некаде секогаш целите, не може центарот да бидат, значи, колегите мои и стручните тимови таму, поголеми родители, условно кажано, од самите родители. Значи, нашата цел е не по секоја цена да ги одзимаме, не по секоја цена да ги сместуваме во дом, туку да му помогнеме на семејството кое што е во ризик и кое што можеби недоволно се снаоѓа во тие своји улоги. Ако може само да додадам една многу важна Само на змена сме се дозволили, можам ја вака со рака? Може. Добро, ајде. Еве ќе почекам. Не, не, ама. Улогата на центарот е превенција, значи не да се одземе родителското право како таткото ќе го силува детето или мајката џанеш ќе го убие детето, па го одзема родителското право. За овие моментиве со педофилија и така натаму во светот, дослушаме за ова, тоа е мој фах. Е, така. Значи, јас се сложам, превенција. Значи, за превенција ќе треба да имаме 100.000 социјални работника тогаш и секојдневно да шпартат. И по еден социјален работник во училиште. Сегде треба, да се жив и здрав. И дефектолог сега ни треба, се треба. Меѓутоа, факт е дека е општествено-економската ситуација таква како што е, во ред е. Затоа се и добри организации, не 7000 организации невладини имаме, од кои можеби 10% прашање толку дали се навистина обавуваат некоја своја мисија како што треба. Значи, проблемот е многу подлабок и да не фрламе само на едно место. Центрите за социјална работа се многу витална институција, значи, они навлагаат во семејството и ги решаваат проблемите, меѓутоа секогаш навистина треба и ресурси. Не се во доволен број, се правеат обиди и така натаму да се Кога се слушнат вакви случаи дека остануваат без завршница, да, или дека се прават вакви кардинални грешки од луѓе кои што треба да ги заштитат децата и семејството, значи, како ќе ја мотивирате јавноста и граѓаните, па дури и децата, значи, да пријавуваат, да препознаваат насилство, а да не се плашат при тоа дека за 10 дена ќе им се врати злоставувачот дома? Така, еве. Или тие ќе се вратат кај него? Е, се него меѓаш и во училиштата се прават, значи, многу обиди, меѓутоа веројатно не се достаточни и доволни. Значи, мораме да анимираме јавноста. Второ, постојат институциите, Народен правобранител, Комисија за заштита од дискриминација. Ние сме должни да реагираме на вакво нешто, односно да побараме да се направи ревизија на случајот, дали се постапило, не се постапило. Заради оваа цел се формираше во Министерството за труд и социјална политика социјална инспекција, посебен сектор, значи се трошат големи ресурси, колеги кои што реагираат на најразлични, по најразлични основи, даваат препораки. Тука е Завод за социјални дејности кој што од стручен аспект, значи е институција која што ги следи новите трендови, дава нови методологии, концепти и така натаму во развојот на социјалната сфера и врши надзор над работата. Може директно да каже да, овој педагог дошол, дал лоша препорака, лоша мерка, социјалниот работник лошо извршил проценката и така натаму. Ама последиците се преголеми, значи некое дете понатаму, нели, има сериозни последици, затоа мора да Да, но без одговорност имаме проблем. Значи, мора државните институции да превземат одговорност и да признаат кога ќе сгрешат. Еве, ќе ви дам еден пример. 11 октомври домот. Во рок од 6 месеци, Јове Костадиновски грабнува две деца од таа институција. Едно го силува 21 ден, никој не знаеше каде е. За никој не одговара во таа институција. После тоа едно дете воз го згази, Никој не одговара. Атанаско побегна, Викторија побегна. Значи, без барање на одговорност, некој таму, тоа е старател институција, тоа е као родител, исто. И во таква констелација, кога нема одговорност кај Џановиќ, нема кај 11 октомври, нема кај Сашо, поранешниот воен ветеран, нема кај тој од Велес, нема кај овој, нема кај оној. Исклучокот станува правило. Почнува системот веќе да станува проблематичен од аспект на мобилност и динамичност. Јас знам дека Центарот за социјална работа има многу ингеренции, но нема ресурси доволно, нема капацитети и не се доволно на терен. Значи, ајде, ако веќе дефиниравме дека има клучна улога, социјалниот работник не е едноставна работа. Тоа треба да направи анализа, амнеза на секое семејство во ризик или дисфункционално семејство, независно од економската благосостојба. Тој треба да го слушне првиот крик на детето. Не да стигне до психологот, педагогот или до полицајскиот инспектор, него социјалниот работник навистина има клучна улога и мислам дека Министерството тука мора да направи клучен увид. И уште нешто, морам да пофалам, со новата стратегија гледам дека една наша препорака земале сериозно предвид, а тоа е сите деца да бидат вклучени во градинка бесплатно и тоа да биде решение за сите оние деца кои не се вклучени во образование и кои се жртва на најлошите форми на злоупотреба на детскиот труд. Ако тоа заживее, навистина е за почит. Во овој контекст, за да имаме, нели, конструктивно со муабетот, да, загрижувачки се состојбите, детски судбиници и така натаму и тоа, да, ајде да не идеализираме. Значи, не може да замислиме ни Република Македонија инкубатор. Нели, па сите сме тука, па добиваме храна преку цевче, кислород и така натаму и живееме. Тоа е динамична работа, се случуваат проблеми. Второ, институциите кај нас, освен малолетнички затвори и така натаму, тоа се од отворен тип. Дали ќе се случи во семејство, а се случуваат и тоа не е така драматично. Меѓутоа се случува ако од 11 октомври. Па да, тоа дете искаче, има потреби, треба до 12 се прибира, треба и моите ќерки, на пример, па не се прибира, па загрижени, незагрижени, воспитувачите прашуваат, има сознание, нема сознание, значи, сакам да кажам, не да ги правдам, меѓутоа дека понекогаш и не можете, не знам како стриктно да направите. Ќе воспитувачот не се јавило детето на време, е должен да пријави во полиција. Но ако 21 ден некој се изживува врз тоа дете, како може Да, или ама никој во домот да не сноси одговорност за тоа? Не, ама како да снесе одговорност? Значи, они се директорката и тимот пријавуваат. Не е вратено детето. Полицијата трага, ги нема. Ме разбирате како, се е постапено. А тој Не може да, не може алки да им ставиме А тој истиот Јове Костадиновски тоа дело го повторува по трет пат. Кој е тој Јове Костадиновски? Јове Костадиновски од Шашавалија, што излезе од затвор. Значи, прво силува петгодишно девојче, потоа баба и едно од штитениците од 11 октомври. Значи, тој ако е веќе сторил три дела, за него знаете колку години казна повторно досудија? Само 15 години. Нека се, да, Само 15 години. Сулудо е за некој што издава стан, а да не провери дали, ако живее во близина на градинка или на школа, го издаде на педофил. Видете, јас немам деца, ама многу се плашам од лопови и баш зошто еве државата не овозможи стан на крадци. Па да видиме јас кога ќе се преселам некаде, да видиме кои се крадци. Супер, па не, не е одлично. Има агенции за обезбедување, има камери, има блиндор врати, има кучиња, има живот у семејство, пошироко семејство. Секој има свој Вие велите има блинд врати, а можеби не можам да си ги дозволам. Истото јас можам да ви го кажам, зошто вие не најмите обезбедување за вашето дете? Тоа не е решение. Е, па викате, блинд врата јас треба да купам ако се плашам од лопови. Зашто и мене не ми овозможат регистар на лопови? Не е во ред. Дали тие луѓе отслужиле казна? Како системот се бори со педофилијата? Дали во Соединетите Американски Држави, бидејќи најчесто сите на тој регистар се повикуваат, дали е намален бројот на такви криминални акти, на напади на педофили врз деца? Статистиката е лесно достапна и говори дека не е намален. Значи, ние треба да ги гледаме ефектите. Какви ќе бидат ефектите од тој регистар? САД, како една од најголемите демократии во светот, има јавен регистар за педофил. Дали тогаш можеме да кажеме дека они не ги почитуваат доволно за човекови права? Дали човекови права, човек може да се избори за своето право, така? Детето како дете, и сега збориме за многу мали деца. Добро. Ако не го заштитиш, не знае и не може да се заштити. Ме разбираш? Одговорноста. Нашата одговорност е да ги заштитиме тие деца. Наша одговорност на возрастните е да ги заштитиме. На кој начин тоа ќе го направиме? Но мерките со кои тие деца ќе се заштитат треба да се во корелација со законите, со уставот и треба да имаат своја А ова не е во корелација со едно и со друго и со трето. Па Уставниот суд не оцени така. И како новинар, и како родител, можам да кажам дека потребата од овој регистар е голема, бидејќи сум ја искусил и лично. Значи, прво од новинарска заинтересираност, го отворив да проверам, меѓутоа кога видов некои луѓе таму, со кои што сум бил и во контакти и кои што сум ги среќавал, апсолутно ја сватив реално потребата од постоење на еден ваков регистар. Таа е сестра на осуден педофил од едно скопско село и по објавувањето на регистарот, тој човек со нив не живее долго време, значи одлежал и затворска казна во прилично висока и претходно не бил во добра комуникација со семејството. Меѓутоа, по објавувањето на регистарот, месец или два, колегите на работа каде што работи таа девојка разбрале и таа ја изгуби својата работа како последица на објавувањето на тој регистар. Што ако судот згреши и осуди невин човек, а потоа семејството ги трпи последиците? Се правеле такви грешки. Имено тоа е причината зошто и смртната казна е укината. Статистички се правеле такви грешки. Јасно. Статистички, бројот на повторени силувања на деца и извршени злодела врз деца е поголем него бројот на грешките. 90 на 100 од педофилите осудени, нели, рехабилитирани, Добро, знаете ли во која држава има најмалку повратници педофили? Дали знаете? Во која држава има најмалку повратници педофили? Во која? Во Шведска. И дали има таму регистар на педофили? Кои мерки ги Нема регистар на педофили. Само на крај ќе го кажам, кога имав обука со судиите и јавни обвинители на оваа тема, кога ги прашав: „Добро бе, судии, зошто вие секогаш го допирате минималниот праг и досудувате минимални казни?“ Законот ни дозволува од до. А кога ги прашав: „Добро, ако го педофилот силува вашето дете, што ќе направите?“ Знаете кој беше одговорот на судиите? Ќе го убием. Прва бандера, викам. Прва бандера. А викам, ве боли, а XX детето таму минимална казна. Иако казните, пак ќе кажам, не се решение, на превенција треба многу да се работи, дури треба да се работи на охрабрување детето да не молчи, да вика, да гриза, да удира по незгодни делови на телото, ако веќе стигнало до таа ситуација, ама тоа треба образовниот систем малку да ги охрабри децата, дури ако треба и на самозаштита. Добро, јас дефинитивно останувам на ставот дека, да, превенцијата е најважна. Во овој контекст мора да покрај регистарот што несомнено треба да си постои, не, тука нема више дилеми. Делумно отворен или затворен? Отворен. Отворен, да. Меѓутоа, паралелно може да се размислува и дефинитивно треба да се размислува по однос на хемиската терапија и сигурно психотераписката, значи психотерапија. Она што би било добро да го направиме во корелација со правосудството е да можеме центрите за социјална работа, како што знаеме, да организираме одредени видувања на деца во затвор, на некои родители и така натаму. Значи, имаме соодветен влез, да направиме допир, да нашите психолози, најлесно да се добие специјализирана едукација и така натаму, да влагаат и додека се сѐ уште во затвор да почне да се работи. Станува збор сепак за човечки битија и така натаму, сушества се у прашање, а може да направат ново злодело и така натаму, значи превентивно да се работи уште таму психотерапија, после тоа центрите за социјална работа да презимаат мерки, нешто слично како на Запад што го прават по филмовите, сме гледале, меѓутоа веќе имаме сознанија, да се следи, значи, на крајот на краиштата, да има еден строг мониторинг. Господине Миновски, господине Zmijanac, ви благодариме што бевте дел од Зебра, на гледачите им благодариме што не следеа. Поздрав.